Оден овој шанк имате гостувано и седното многу луѓе, а сепак денес ќе седне едно младо дете кое што има големо и чисто срце, сака да им помогне на другите. За што станува збор ќе видите од најавата и веднаш потоа го очекувам нашиот гостин да ми застане овде во студиот. Во денешното издание на Шан ќе гледате. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. Cause all of me. Е, саа сам тип-топ. Коко Перла, визуелен допир со модата, уживање и предизвик за секоја модерна и современа жена. Ексклузивна женска гардероба. Коко Перла, Трговски центар Глобал, први кат. Во Лаптек Електроник, професионално сервисирање на лаптопи, решавање на сите проблеми околу вашиот лаптоп, сервисирање на матични плочи, графички картици, LCD панели, механичко оштетување, вадење на податоци од оштетени хард дискови и слично. Локација Маршал Тито, Стара Чарчија, до Топчето. Контакт телефон 076-555-105. Полесно е кога друг се грижи за вашите проблеми, максимално професионална услуга за најефтини цени. Лаптек Електроник. Ја по типчите? Еле, типчите. Сега од оваа страна, затоа што имам гости во студиото, како што најавив на почетокот, еве една топла приказна која што се случуваше во декември, искрена приказна за да ви ги стопли на срцата ова студено јануарско попладне. Со мене е Гоц, здраво Гоц. Здраво Горе. Како си брат? Супер, ти како си? Ано брат, еве, си работиме ова јануарско студено попладне, како што реков. Гоц, како помина празниците? Каде беше за нова година? Празниците е нова година на работа. После работа отидовме малце до Струмица, Солун, прошетавме малце из градовите и така, имавме гости некои и тоа. Нова година е проставен во Скопје? Во Скопје, да, нова година во Скопје. Ти во Скопје си професионално работиш, студираш? Да, студирам, работам и член сум на организацијата ИСТЕК, тоа е електроорганизација, инаку студентско на машински факултет. И во меѓувреме трета година. Трета година на студии. Каков студент? Студент? Па, добро за сеја не е лошо. Шестки? Шестки? Колку сакаш? Седмици, осмици, деветки, десетки има цепо нешто. И десетки? Браво, Гоц, е сумнемо от тебе. Да. Гоц, кажи ми нешто повеќе за
организацијата она, којте во склоп, да, којте во склоп на нели на Facebook е имаш оваа група направено. Да. Како кој порив беше, која идеја беше создадеш таа група? Идејата, па види, од преку мојата организација истекла ова што е електроорганизацијата, планирав да направам некои хумани работи, некој клуб хумани акции. Пробав да ги соберам сите студентски парламенти, сите студентски организации, но не ми успеа. И затоа решив јас сам, па ајде денеска, утре, задутре, никако не исподна. Па имаше една ситуација во една сендвичара и мало детенце молеше за малце дел помфрит, значи за помфрит молеше. Беше одбиено на 2-3 пати и мене многу ми стана жал. Исклучив надвор и му го давав мојот остаток од мојот сендвич. И после тоа, кога се вратив дома, ми дојде идеја зашо што сега не почнам, зашо да чекам. И еве се случи тоа што се случи, направив група на Facebook, после 2-3 дена направив и акција, една мала акција организирав. И тоа беше тоа, се објави идејата. Ние се имаме и па приватно, нели, да се комуницираме. Да. Си ми рекол, еве, во муабето тебе, во едно од просториите овде во нашата телевизија, ми рече дека ова си го правил и порано. Да, порано. Си го правил со пакет смокинг, си ги делил на оние кои што, еве, ги чистат шофершајбните на автомобилите. Да, тие што работат на семафорите, да. И од секогаш си сакал да измалиш искрена настрака од оние кои што им помагаш. Кажи ми нешто, навистина еден млад човек во ова наше бурно секојдневие да оддели време за тоа да оправи репост. Да, па искрено мене ми е жал и претходно имав гледано многу видеа што допреа до мене. И така некој ден може да ми текне да земам пакет смоки, да идам со кола и да ги раздадам на луѓето што питат, на луѓето што просат. Така да, тоа е многу мал гест, тоа се некој си 200 денари што ги потрошиш, ќе насмееш 20 луѓе. Потоа кога ќе сидеш дома, ти се осеќаш некако по духовно и исполнато. Да, исполнато и многу среќен со гестот што си го направил. Исполнете све тоа. Јас сакам само да напоменам дека на вистина знам дека год да тоа го прави искрено и со цело срце. Прв пат, ова те може 5-6 акција, но прв пат се реши да го свидиш тоа и да, да го... Прв пат реши да го значи, не е тоа за некои поели и ти да се покажуваш, да покажуваш некој друго лице пред камерите и пред аудиториумот. Да. Току тоа го правиш на вистина искрено и сакаш да им помогнеш и да им несеш барем малку радост на тие кои што не може тоа да си го дозвол. Да. Кажи ми зошто баше одлучи таа сендвичара да ти биде. Направи една спонтана реклама за самата Да, повиди, сендвичи, како што знаеме, та е една од најдобрите сендвичари. Така да, сендвич од 20-30 денари секој може да купи, а доколку сендвич од 130 денари, тие луѓе не може да се дозволат, па сакав тие да пробат како е да вкусат сендвич од тој квалитет и од тој ренкинг. Така да. Правам муове дека цел ден си го снимал видеото. Да. Го беше... прошета скоро цело Скопје. Цело Скопје, тоа беше интересен дел. Се снимаше околу 4-5 сати. Беше многу интересно, што беше многу ладно и немаше толку луѓе. Така да моравме да го прошетаме цело Скопје, како што има на видеото од една на друга страна на Скопје. Така да беше сигурно минус 5-6 степени. И беше тешко, но еве успеавме да скупиме нешто. Има ли некоја реакција од еве луѓето на кои што пак ќе речам, не се повторувам, но сепак им бара малку им го разврди секојдневието, некоја реакција толку искрена и спонтана која што ти остави впечаток. Секако, да. Значи имаше луѓе дури што беа збунати и не знае како да реагира, знаеш. Им дава сендвич, прво ги прашуваш како сте, што правите, дали сте гладни. Им дава сендвич и тие како збунати не знаат како да изреагират. Зашо? Затоа што дури неколку ми рекоа ова не се случува прв пат, не сме навикнати на тоа, обично луѓето не одминуваат. Да, и сега да, зато... на маргините тие луѓе и никој не им посветува некој внимание. Точно, затоа не знае како да изреагират. Ти се запрашал еве дека ги правеше видеото и дека ги правиш тие хуманитарни акции, како в живот имат тие луѓе да се ставиш малку на нивно место да видиш? Дали тоа е идејата и поривот за да го правиш тоа? Секако, значи... Ја мислам дека секој жив човек има размислувано на таа тема и некогаш во животот бил во таква ситуација. Јас сум се уште млад,
не сум доживел тоа, но предпоставувам како е на ладно време, на минус 5, на минус 10 степени надвор ти на една мала јакна. Имаше дури некои луѓе што беа без чорапи боси, како што има и на видеото, значи просад за 5, за 10 денари, за парче леп. Да. Така да сум се запрашал, да, сум размислувал и затоа и го правам ова. Како беше, еве, од општата маса од големиот аудиториум, тоа беше навистина добро прифатено и твојата идеја се надевам дека ќе ја прифатат сите и ќе го прават тоа. Разводи дел, го разводи хуманитарецот кај многу луѓе. Како беше прифатено тоа од твојот близок круг, од твојата фамилија, од твоите другари, пријатели? Дали некој рече, ево, утре и јас ќе дојдам со тебе да го правам истото, да ти помогнам? Колку треба, што треба, ќе работам со тебе. Имаше ли такви? Имаше, да, имаше многу коментари, имаше многу комплименти, позитивни, нели? Во Скопје, овие што ми се луѓето што се дружам со нив, што ги познавам, сите ми пишаа сакај ти да се вклучат во таа организација, долуша не организација, туку сега едноставно на Facebook, да, Facebook група, која група. Што... но сега пред некое време, прераса, да, пред нова година се направи исто така Facebook Secret Group. Група каде што за луѓето што беа заинтересирани за работите, за акциите, аз ще ги правам да се приклучат. И да, имаше луѓе што ми пишуваа дека сакат и тие да се приклучат. Направивме групичка. За Струмица, да, имаше и струмичани што сакаат да бидат таму. Има околу 2-3 членови, инако сме околу 20-25 членови сега во групава. Имаше и струмичани, мислам дека има 23. И имаше многу, така, да кажам, понуди како кога ќе дојдеш у Струмица, ако планираш нешто у Струмица да правиш, планирани и нас, и ние сакаме да се приклучиме, така да имаше многу позитивни коментари и луѓето, мислам дека се разбуди дел од свеста кај луѓето за тие работи. Што ќе има во иднина од еве во тоа поле, што имаш ли некој план, нешто поголемо, може би комунитарен концерт, нешто што те остави уште поголем, гледај, јас барам така го сваќам се за тоа ти што го направи, едно мало нешто, но сепак остави голем печатка и печатка и многу луѓе. Да. За планови имам планови, како што знаеш и порано јас имам организирано хуманитарни забави, но тоа ќе го ставим сега на страна, имам проекти некои правено, сега ставени се во фиока за понатаму. Да се прават хуманитарни акции, да се не само на луѓето што се бездомници, туку и луѓето фамилии што им треба помош. Дали парично, дали материјално, со нивните потреби, зависно од нивните потреби, ќе се прават доста акции, но тоа понатаму. Тоа ќе биде за некоја си 2-3 недели ќе почнат да се реализират. Постепено, чекор по чекор. Тоа е еден дел од тоа ти што го правиш во твоето секојдневие, кое што те исполнува, што прави год друго, што го исполнува, што го прави стрекер? Залюбен ли? Има ли девој? Залюбен! Залюбен, не е залюбен, слободен е. Искрено, сега па, знаеме сту... Човек со често срце е пред вас. Фала, фала. Студент сум, знае сега овој период каде што се полага. Имам доста заучење, па гледаме да се свртиме на тој дел малце и од таа бранша малце да фатиме нешто, да успееме. Во слободно време сакам да играм кошарка, бивши кошаркар, уште тоа ми во срце. Сега рекреативно, така иди? Сега рекреативно, пред една година престанам. Пред една и пол година престанам се бавам професионално, сега рекреативно. И тоа е тоа. Дома јадам, сакам многу да јадам, за празните се гледам, многу сум поброен. И јадање ми е хоби, така да. Јадењето е хоби. Јадењето ми е хоби. Тоа е... Океј, okay, Гоц, имаше еве нешто што јас не те прашав, а ти сакаш да го споделиш со нашата јавност? Па, да им посакаш нешто на луѓето? Ништо да им посакам, сакам на сите луѓе да им посакам да бидат хумани. Доколку, мислам, сега ќе огледате видеото, ако допре до вас, бидете хумани, не ги одминувајте луѓето што им треба помош, што просат за парче леп, затоа што кога ќе направите некоја таква добрина, верувате, подобро се чувствувате и ветера уште такви добрини да правите. Така да мислам дека тоа е тоа, со мали гестови ќе бидете посреќни. Јас овде излишен секој коментар, така да сега го гледате видеото и се надевам дека ќе го разводи комунитарецот кај сите вас, така да разобавете го нечие секојдневие со еден мал и искрен гест. Го гледаме видеото.
Our lover's got humor. She's a giggle at a funeral. Knows everybody's disapproval. Здраво, аз съм Димитър Гуцевски от организацията Let's Be Human. Същото го наръчахме 25 сендвичи от седмица и ќе направим една хуманитарна акция, да им го разобавиме денот на луѓето што не може да се дозволат, на луѓето што им е потребна помош. И со еден мал гест ќе пробиме да им го разобавиме денот. Идеме до седмица, ќе видите после зашто станува збор. Еве, сега сме пред седмица и ќе да вземеме най-убавите и най-вкусните сендвичи. Поградот, тоа е Жолоградот и Македонија. Айде, пара. Take me to church.
begin. There is no sweeter innocence than our gentle sin. In the madness and soil, a bed set earthly seen. Only then I am human, only then I am clean. Oh, oh, amen, amen, amen. Take me to church, I worship like a dog in the shrine. Еве сега само што завршивме со нашата мала акција, со мали гестови и малце посветено внимание на луѓето што им беше најпотребно, што некој ги одбиваат. Успеавме да ги насмееме, успеавме да им разубавиме денот. И ова е само, ова е првиот проект уствари. Следуваат уште многу проекти, хуманитарни акции и се надеваме дека ќе разбудиме свеста кај луѓето и хуманоста кај луѓето за овие луѓе што им најпотребна помош да не се убиваат, да не се обвинуваат. Така да се надавам, ако ви се допадна видеото, ако ви се допадна гестот, споделете го, стиснете шер и се гледам во наредна прилика.